Добро, јас, еве, во името на Организациониот одбор и сите членови во организацијата на фестивалот, му се благодарам на градоначалникот за убавите зборови. Тие се од срце. Да, благодарим. Почитувани, Интернационалниот фолклорен фестивал Велес 2026 ќе се одржи по 21-ви пат. Она што му дава посебен белег на овогодишниот фестивал е тоа што тој е една од најмасовните манифестации во Велес и Македонија. Свеченото отварање на фестивалот е утре, 1.7. 2026 година, во 20:30 часот, на што му претходни дефиле на учесниците низ улиците на Велес. Дефилето поаѓа во 19:30 часот од пред ученичкиот дом Лазар Лазаревски, кај трговскиот центар излегува на улицата Благој Ѓорев и се движи по неа до пошта, од каде свртува и се враќа по улицата Алекс Одемлиевски, се до амфитеатрот во Младинскиот парк. Фестивалот ќе се реализира во четири фестивалски вечери од 1 до 4 јули на истата локација, амфитеатар Младински парк, Велес. Доколку се случи некоја вечер да има лоши временски услови, програмата ќе се реализира во спортската сала на Општинското основно училиште Блаже Коневски. Оваа година, Организациониот одбор подготви богата програма со гости од целиот свет. Ќе настапат 10 странски ансамбли од осум земји, и тоа од Полска, од Албанија, од Мексико, од Србија, Австралија, Коста Рика, Бугарија и Италија. Од Република Македонија ќе ни гостуваат Кудримкол Вевчани и Градското аматерско културно-уметничко друштво Браќа Гиновски од Гостивар. На фестивалот во улога на домаќини ќе настапат КУД Колен Велковски, ансамбл Керамичар и фолклорен ансамбл Вила Зора, Распејани велешани, исто така и Распејани пензионери. А дефилето ќе биде збогатено со одвлечињата од детската градинка и дувачкиот оркестар од Скопје. И оваа година, како и претходните 20, фестивалот го финансира Општина Велес со 1 000 000 денари и Министерството за култура и туризам помага со 456 000, за што искажувам особена благодарност до градоначалникот на Општина Велес, Советот на Општина Велес и Министерството за култура и туризам на Македонија. Фестивалот има свои помагатели од бизнис заедницата, од кои некои веќе традиционално ја помагаат оваа најпосетена културна манифестација. Голема благодарност и до медиумите и до медиумските работници кои секогаш ни ја даваат нивната несебична поддршка. Во оваа прилика упатувам отворена покана до сите граѓани на Велес да дојдат да ги проследат овие четири фестивалски вечери. Благодарам.